Современо воспитание и образование, состојби, предизвици и перспективи е темата на шестата меѓународна научна конференција, која во наредните два дена ја реализира Факултетот за образовни науки при Штипскиот универзитет. Деканката на факултетот Соња Петревска истакна дека на оваа научна конференција ќе се презентираат 53 научни трудови и истражувања во сферата на образованието и воспитанието. На конференцијата учествуваат и универзитетски професори од Педагошкиот факултет Неофит Рилски од Благоевград и од Педагошкиот факултет при Приморскиот универзитет од Копер, Република Словенија. За оваа конференција пристигнаа 53 научно-стручни трудови кои што третираат актуелни прашања од сферата на образованието, посебно проблеми поврзани со променетите улоги и новите улоги на наставниците, интервенциите во програмите за основно и средно образование. Има трудови кои што третираат прашања и од областа на мултикултурализмот. Универзитетскиот професор Тонча Јухиќ од Сплитскиот универзитет вели дека во Македонија се за да ги видат позитивните искуства во делот на педагогијата и спортот. Ono što pokušavamo napraviti je da naša pedagogija ne Она што пробаме да го направиме е да педагогијата не се користи само во нашите градинки и училишта, туку и да се користи во спортските клубови. Имаме една занимлива соработка со фудбалскиот клуб Хајдук од Сплит, каде што педагошки работиме со децата. Тоа е она што ние сакаме да го споделиме овде. Јухиќ забележува дека истражувањата и податоците од државните институции покажуваат и дека и во Хрватска децата не се доволно физички активни, додека пак од Бугарскиот универзитет Неофит Рилски Трајан Попкочев забележува дека предизвик за научната фела, но и за наставниците, е како технологијата и низата на промени да се вклопат и да одговараат на потребите на учениците. Днешното сложно и многу динамично време соединявање. Ние сите живееме во многу динамично време, во така наречено постмодерно време, и сме исправени пред предизвикот на промените кои ги претекнуваат нашите мислења. Првата задача е како тоа да го предаваме на нашите студенти. Треба и да се сретнуваме со нашите колеги кои работат во училиштата и градинките, за да може подобро да ги запознаеме децата и да помагаме во нивното развивање и воспитание. Во наредните два дена ќе се презентираат истражувањата и научните трудови во делот на образованието и воспитанието, кој ќе им помогне на научната фела, но и на наставниците во училиштата и на воспитувачите во детските градинки.